Почитувани, инвеститор на спортската сала Расадник е град Скопје, а парите за спортската сала се собрани од сите скопјани по пат на самопридонес. Објектот на спортската сала Расадник денес представува градски срам, целосно деградиран и запуштен. Постојат сериозни докази дека средствата од самопридонесот на скопјани се злоупотребувани и раскрчмувани, токму од страна на лицето Данела Арсовска, која катастрофално ја менаджирала спортската сала Расадник. Пред фактите и боговите молчат, затоа молчи Данела Арсовска и се обидува да избега од прашања за низиното користење и упропастување на спортската сала Расадник. Постои фирма со име Империјал Данела, која има договор за користење на сала Расадник до 2026 година со закупнина од само 1000 евра месечно. Еве го договорот за закуп на спортска сала Расадник со печат од фирмата Империјал Данела, склучена 1.1.2022 кога министер за финансија Никола Груевски. Данела Јовановска, моминското презиме на Арсовска, е директор на фирмата Империјал Данела со адреса Благоја Гојан број 24, на која се наоѓа сегашниот хотел Империјал во Скопје во собственост на нејзиниот татко. Факт број 2. Овој документ покажува дека спортската сала Расадник во 2021 должи струја од речиси 3 милиони 330 милијади денари или над 54 милијади евра и е доказ за катастрофално менаджирање. Овој документ докажува дека фирмата Империјал Данела, со која директорувала Данела, била затворена со долг кон јавното предпријатие од 8 милиони денари или над 130 милијади евра. Почитувани, скопјани имаат право да знаат дали фирмите на Данела Арсовска, дел со седиште во сала Расадник, ја менаджирале и упропастувале спортската сала Расадник, изградена со самопридонес на скопјани. Јавноста има право да знае каков менаджер била Арсовска и каде завршувале 100.000 евра што ги должат фирмите со кои менаджирала Арсовска. Ако Арсовска е транспарентна пред јавноста, нека не избегнува новинарски прашања и нека одговори кој период менаджирала со фирми кои ја закупувале спортската сала Расадник или имале седиште во неа, како што се фирмите Империјал Доел, Империјал Спорт и Ројал Груп. Дали со 100.000 евра што ги должи за струја и кон јавното предпријатие, фирмите на Данела Арсовска, Империјал Данела, Империјал Доел, Империјал Спорт и Ројал Груп развивале бизнис со луксузни хотели во Скопје кои носат име Империјал и Ројал.